Здраво, драги мои, уште едно ново издание на Urban Life на канал Визија. Ние започнуваме веднаш со она што ја одбележа изминатава недела. Во саботата во Домот на културата Марко Цепенков во Прилеп се одржа изложба на најубавите македонски птици, нешто повеќе дознаваме од следниот прилог. Редки и скапи пауни, папагали, гулаби, петли и кокоски беа изложени во саботата во Домот на културата Марко Цепенков. Ова е осма изложба поред од државен карактер. Го сретнавме организаторот и направивме краток разговор со него. Осма државна изложба поред, учесници некаде околу 150 експонати, 300 примероци има. Учесници од повеќе градови на државава и пак ќе напоменам задоволство ние што имаме гости, суди од Србија кои ќе го поделе нивното големо искуство со нашите љубители на птици. Посетеноста на изложбата беше доста голема. Прилепчани уживаа во гледката на ретките птици и животни. Познатиот македонски диджеј Игор Трип се изминатиот викенд славеше 10 годишен јубилеј од своето постоење, го зачекавме во едно од прилепските кафулиња, дознаваме нешто повеќе од следниот прилог за него. Екипата на Urban Life вечерва се наоѓаме на еден прекрасен настан кој што има уште убава причина, а тоа е роденденот 10 годишен јубилеј на диджејот кај нас познат како Игор Трипс. Здраво, Игор! Здраво! Јас прво ти благодарам за времето што го одвои за нас вечерва и ти го честитам твој 10 годишен јубилеј за работа. Како се чувствуваш ти вечерва? Благодарам и добро што дојдовте. Сега ја убоќи се поминиме. Вечерва онака ми е како дежаву. Ние мислам дека ќе поминиме екстра. Наја 5 години пред 5 години, значи. И сега ми е онака, значи, ко претрпим тој страв, тоа сега ми е дежаву, како што кажам. Ти имаш огромно искуство со твојата работа. Сигурна сум дека за овие 10 години имаш некои настани и настапи кои што ја обележале твојата работа. Да, имам, значи, доста доволно настапи. Буквално ја имам 90% од Македонија прочетано. Само Тетово и Гостивар не сум бил. Надвор од Македонија имам мој гостински миксој. Имам со Global Dance продукција, значи подпишано и договори со нив. Настапувам и со миксани, значи готови сетови, кои што ги прајчам. Значи на тие радија имат многу диджеи од светов, како Тиесто, Армин Ван Бурен, Хернан Катанео, Джон Дигвит. Значи сум пуштал и пред нив на сетој, само со готов сет, ради што Колумбија е далеку. И се уште сум немал можност да појдам таму. Како Игор започна да се занимава со оваа професија и од каде го доби Трипс? Започнав да се занимавам, значи еве 10-та година. Љубов према музика да се сакам да ја споделам со другиот народ за да ја слуша. Трипс ми е тоа едно уметничко име, што во превод значи штетник, тоа е еден мал инсект, кој што е штетник и го напаѓа, ги напаѓа лисијата и ми дојде како убо звучно име, така да си го зео за мен. Кои се вечерашните гости кај тебе? Вечерашни гости се, значи, Давид Кей, Мики Лафрик од Емир Капија, Диджей Керо од Прилеп, Диджей Мамли, Диджей Липски од Неготино, јас, Андреј Гошев од Битола,
ti jest? A ja sam sigurna da večerva ke si pominite prekrasno i ti po takvom pošto je mnogo godine rabota i mnogo uspesi. Se nadeja mi ja na to. Hvala visto. Se gledame po drugi prilike. Ćao, čao. Што се однесува до мене, јас изминатава недела снимив едно интервју со една мала музичка звезда. Станува збор за Благојче Арцов, Баже од Скопје. Да видиме што тоа имаше да ни каже. Драги моји, како што кажав, еве сум сега овде, одма ме сменија. Се наоѓам покрај оваа убава фонтана во Прилеп, разговарам со младиот музички талент Благојче Арцов од Скопје. Благојче допатува сега за да го интервјуирам лично јас, никој друг. Благојче, како си? Добар. Дали си уморен од патувањето? Не, ишне сум. Ишне сум изборе. Добро. Благојче се занимава со свирење на инструменти. На кој инструмент свириш? Јас свирам на пијано. А дали свириш на нешто друго освен пијано? Свирам би на синтесайзер, ама исто е тоа пијано и синтесайзер. А дали освен свирењето на пијано и синтесайзер нешто друго правиш? Дали може би пееш? Да, јас пеам. Дали си бил на некој фестивал? Да, сум бил. Јас сум бил на фестивал. Јас бев на фестивалите Суперзвезда 2012 и Охридски трубадури. А со кои песни настапи на тие два фестивали? Јас настапив на Суперзвезда со песната Се заљубив, а на Охридски трубадури настапив со песната Рокер сум ја, што освоих петто место. Многу голем успех беше тоа за нас. Добро, а кој ти ги напиша тие песни? Тие песни би ги напиша Огнен Неделковски. А во кое училиште ти го стекна твоето знаење за музиката? Моето знаење за музиката би го стекна училиштето Интерпрайз на професорот Валентинос Кендеровски. А слушнам дека тоа училиште на крајот на учебната година исто така организира некои концерти. Какво е чувството да се биде пред толку голема публика? Чувството за тоа е многу одлично. Ке се чувствуваш супер. Немаш трема? Малку. Малку, меѓутоа сепак поминува. Дали планираш нешто за војнина, да станеш некоја постата музичка звезда? Планирам. Планирам и да станам електроинжигер. Не знам од тоа што да станам. Добро, значи сепак ти си се уште мал, имаш време да размислиш како и да е. Поздрав, се гледаме во некоја наредна емисија, а сега ние ќе погледнеме дел од тоа што Благојче го изведил. Thank you.
и за крај секако еден од прилепските прекари да видиме што Лина ни спреми за вечерва. Прекарите на Прилепчани водат потекло токму од тука, од Прилепската чаршија која од секогаш била во тесна врска со своите граѓани. Нечии прекари се секојдневје во чаршијата, а нечии се малку подзаборавени. А колку е актуелен прекарот на Филип Георгиевски, ќе ни открие тој самиот. От кога тебе те нарекуваат Гегурот? Па ме нарекуваат уште од четврто-петто одделение со моите другари, така. Разговаравме кој како да го викаме на прекар, пошто најме не е интересно во Прилеп, се знае дека секој во градот има прекар и затоа то време беше некое четврто-петто одделение. Зошто баш Гегурот? Па не знам додека разговаравме со нив, спомнувавме како ги викале нашите татковци и татко ми го имал тој прекар како мал уште има слушна, додека неговите другари го викаат така, и го кажав, тој ми кај па според татко ти тебе така че те викаме, и се навикнав на тоа. А дали знаеш зошто татко ти така го нарекувале? Па не знам и не ми текнало и да го прашам, а за другото не знам. Не знам, стварно не знам. Предходно имаше некои други прекари? Предходно да, имаше, ме викаја Фичото, не знам, не, ми го изменува и овој моменталниот прекар од Гегуро, Кенгуро, различни прекари имаше, многу. Но најмногу ти се допаѓаше Гегурот, нели? Па ми стана во навика, тој ми беше чудно некој ако ме наречи поинако. Дали на почетокот ти сметаше тоа што те нарекуваат така? Не, буквално ниче не ми сметаше, се навикнав и... Се случило некогаш некој да ти го знае прекарот, а да не ти го знае името? Па имало многу такви ситуации, што секогаш ме викале на прекар и во определена ситуација ќе му текни, еј како се викаш, не ми текнува или не знам и така. Може да ни одвоиш некоја таква ситуација што ти оставила впечаток? Па моментално не ми текнува на некоја таква ситуација. А дали би го сменил својот прекар? Не, зошто? Навикнат сум на тоа и сите ме знаат така и нема потреба да го менувам. Тоа беше приказната на Филип Георгиевски. А која е вашата приказна, дојдете и открите ни во некоја од наредните емисии на Urban Life. А до тогаш ви посакувам незаборавни мигови. И пред самиот крај, пред да го одјавам ова издание на Urban Life, да ве подсетам дека во недела се одржува Halloween забава, која припремаат учениците од Економското училиште, а во среда, токму на денот на ноќта на вештерките, во Домот на културата Марко Цепенков, Солзи и смеја од 19:30. Пријатно до следното издание на Urban Life.